Па најнапред, после моето стапување на оваа функција, ќе направам анализа на состојбата на универзитетот, особено на високопразновната, научно-истражувачката и уметничката дејност. Ќе ги луцирам, ако има евентуални слаби точки, и по трето ќе направам соодветни активности за да ги надминем или минимизирам истите. Ова е состојба не само кај нас, не само на нашиот универзитет, туку и во цела Македонија и во соседните држави. Таа се должи на, ајде да кажам, полошата социоекономска состојба. Таа се должи на секојденото иселување на младите. Понатаму се должи на, еве, сега сме во состојба на постпандемија, почеток на економска и веќе почната енергетска криза. Исто така, студентите од сите овие причини, еве, знаете, во досегашното двогодишно изведување на онлайн настава го намали квалитетот на образованието. Сето тоа создаде она намаленост и на сите, значи, овие услови доведува до намалена заинтересираност на студентите за да студираат на нашиот универзитет. Ова може да се надмине секако со една заедничка активност на сите чинители во универзитетот, пред се со детектирање на сите овие проблеми, со можности за нивно надминување. Значи, ние треба да анализираме состојбата, да видиме што се случува на пазарот на труд, да видиме кои професии се најинтересни сега и во иднината, да се луцираме на нив, да ги менуваме постојните настани планови, да воведуваме нови, се со цел да го дигнеме квалитетот на образованието, а со тоа да го привлечиме поголем број на студенти. Па знаеме дека најголемиот дел од средствата доаѓаат од буџетот на Република Македонија, значи има Министерство за образование и наука и Министерство за финансии. Ќе се залагам секојдневно и овој дел да се зголемува, особено во оние денови кога ќе се прави буџетот, кога ги правиме предлозите наши за буџетот или пак сите оние ребаланси што се прават на ниво на буџети на Република Македонија. Но знам дека и сопствените приходи на университетот се доста значителни и истите можат да се зголемат. Освен, значи, собствени приходи од, еве ќе кажем, од партиципација кај студенти, за нас е најбитни приходите од научно-истражувачките проекти и пред се од апликативните. Овие последните, апликативните, односно апликативната дејност, мора да биде засилена, ајде да не кажам, максимизирана, со работката со бизнис заедницата. Секојденото контакти, добивање на финансии, понатаму, мојата идеја за основање и изградба на развојно-технолошки зони, кои што ќе бидат заедништво помеѓу универзитетот, бизнис заедницата, секако со поддршка на државните институции и пред се локалната самоуправа. Сето тоа се надевам ќе донесе поголем број на поголеми финансиски средства кои што се необходни за идниот развој на универзитетот. Па знаете, квантитет, знаеме сите, носи квалитет. Меѓутоа може и обратно. И квалитет, ако имате квалитетно високообразовна дејност, таа ќе привлече повеќе студенти. Значи, ако имаме квалитетно образование, имаме квалитетна научно-истражувачка работа, таа ќе привлече поголем број на студенти. Ова може да биде постигнато, значи да го избалансираме квантитетот и квалитетот на високообразовната дејност преку следните, по мене, постапки, односно активности. Најнапред мора да направиме анализа на брзата на труд. Да видиме што се бара во Македонија. Кои професии се најбитни, за кои професии ние можеме да одговораме според нашите наставни планови и програми. Да видиме кој е нашиот максимален капацитет за изведување на квалитетна настава. После оваа анализа, да се направи утврдување на квотите на бројот на едни студенти, со што ќе се избалансира бројот, значи квантитетот со квалитетот. Значи мораме да знаеме каде, што ќе развиваме, со цел да добиеме максимален квалитет на образование при оние оптимални услови на број на студенти. Па знаете, без студенти нема университет. Студентите се основни чинители на било која високообразовна дејност. Студентите, барем за сега, на ниво на најголемиот број на университети, ги ставаат само во улога на корисници на услуги.
Но не смееме ние вака да се однесуваме. Значи студентите морат да бидат во центарот на настаните на било кој университет. Тие се наши активни соработници, кои што, ако не ги вложуваме во нив, ако не развиваме научно-истражувачката дејност, не можеме да очекуваме напредок на университетот. Како ова да го постигнеме? Па еве еден од начините да ја зголемиме, значи транспарентноста на оценувањето. Мора да знаат сите студенти дека вреднувањето на нивното знаење е нешто најбитно. Понатаму да го зголемиме студентскиот стандард, да ги намалиме трошоците на студирање ако можеме. Како? Па да видиме дали можеме да намалиме некои трошоци кои што студентите ги плаќаат спрема университетот, колку да биде тоа намалување, дали можеме да помогнеме нешто во соработка со локалната заедница, со бизнис заедницата во непосредното окружување на университетот, да ја помогнеме на студентите за подигнување на нивниот стандард. Понатаму, бораме континуирано да се грижиме за нив и за нивното студирање. Не можеме да ги оставиме сами на себе. Значи, мора да се грижат сите настаници, соработници, да им помагаат на студентите во дополнителна настава, во давање на насоки, ако не повеќе да ги насочат студентите во нивното студирање. Понатаму, мораме да придонесуваме кон изедначување на условите кон сите студенти. Што тоа значи? Еве да кажеме, постојат настани планови во Штип и во центрите. Во настаните центри, односно дисперзираните студии, студентот кој што е овде и таму, нисте наставен на ниста студиска програма, мора да ги има истите услови. Значи, ако таму има практична настава, овде има практична настава. Ова е најинтересно прашање. Па јас би кажал, университет го гледам како еден модерен университет кој што има засилени, ќе има засилени капацитети за високообразовна, научно-истражувачка и уметничка дејност. Университет кој што во себе ќе има многу повеќе студенти од денес, кој што ќе има преимано вработено многу повеќе млади наставници и соработници, университет во кој што ќе бидат решени основните инфраструктурни проблеми, ако ги има на поделни единици, университет во кој што ќе биде засилена научно-истражувачката работа со нова опрема, значи университет кој што ќе биде спремен да одговори на предизвиците, еве да кажам, на едината.